Корисници на Битолската библиотека од различни возрасни групи, секоја среда со почеток во 15 часот, следните два месеци ќе имаат можност да слушаат и танцуваат на различни видови музика. Часовите по танц се реализираат во рамките на втората фаза од проектот „Слушај музика, биди среќен“, кој го спроведува Националната установа Универзитетска библиотека „Свети Климент Охридски“ од Битола, во соработка со танцовниот спортски клуб „Степ Ап“. Овој настан е дел од многобројните активности по повод 72 години од основањето на Битолската библиотека. Размислувавме зошто па само младите, и повозрасните сакаат да бидат среќни и весели, заради тоа ги вклучуваме во овој проект и помладите, меѓутоа и повозрасните. Значи, нема да има возрасни ограничувања кој ќе може да учествува во овој проект, да биде дел од овој проект, бидејќи секоја среда во 15 часот сите кои што се заинтересирани за музика и за танц ќе можат да дојдат во библиотеката и да уживаат во музиката и во танцот. Огромна чест и задоволство ни е што еве токму ние сме избрани како танцов спортски клуб да се вклучиме во овој проект и нормално да придонесеме за културата и уметноста во градот. Како што и директорката на библиотеката ви спомена, секоја среда во 15 часот ќе се организираат работилници како курс, двомесечен курс за сите старосни категории и сите кои што се заинтересирани може да повелат да дојдат во просториите на библиотеката за заедничко дружење и изучување на разни видови на латиноамерикански и стандардни танци кои се практикуваат во нашиот клуб. Минатата година учесниците во проектот „Слушај музика, биди среќен“ имаа можност да слушнат различни видови на музика, и тоа хип-хоп, хеви метал, готик, панк, техно, хард хаус, поп, џез или класична музика, македонска изворна и современа музика и музика од различните заедници во Македонија.